Состојбата со COVID-19 во Гевгелија драстично се влошува. Секојдневните двоцифрени бројки на позитивни го зголемија бројот на хоспитализирани пациенти во COVID-центарот на нервно-психијатриското одделение. Од Гевгелијската болница веќе размислуваат за повторно отварање на модуларниот дел. Во моментот во Гевгелија се водат околу 300 активни случаи и значително е зголемен бројот на лица кои што бараат болничко лекување. Ако пред некој ден имавме бројка некаде од 6-7 хоспитализирани и отприлика 10 до 15 на дневна терапија, денешните бројки покажуваат нешто друго, драстичен пораст, од кој што веќе COVID центарот, кој што е сместен на невропсихијатриско одделение препон, он има капацитет од 12, сега повторно мора да одиме во фаза на отворување на модуларната болница, каде што дополнително ќе се сместуваат оние пациенти на кои што им е потребен хоспитален третман. Заради високите бројки на ковид пациенти заседаваше општинскиот кризен штаб на Гевгелија. Тој од сите угостителски објекти, маркети и превозници побараа стрикно почитување на мерките за заштита од коронавирус, при што апелираа до надлежните инспектори да ги засилат контролите на терен. Една реална бројка огромна е. Значи, илјадници заразени и болни во Гевгелија. Од толку болни, логично е дека еден добар дел ќе не се јават во ковид центар и ќе барат и болнички третман. Дневната болница е преполна, лекарите се преморени и персоналот. Тешко е и нешто мора да се направи, да се преземат мерки за тоа. Не да ни се олести на нас, него да се намали опасността што не предстои, него веќе е тука. Гевгелија важеше за една од општините со најголем опфат на вакцинирани лица против COVID-19, но како што велат лекарите, заради опуштање на граѓаните и непочитување на мерките, бројката на новоинфицирани постојано расте. Од почетокот на пандемијата во Гевгелија, вкупно заболеле 3533 лица, а од последици на COVID починеле 97 лица.